Otkako se obidelo da se samoubije 16-godišno devojče od Brvenica završilo na Скопските клиники. Како што соопшти СВР Тетово ноќеска околу 3 часот во Тетовската клиничка болница, била донесена 16-годишна девојка од Брвеница, која предходно испила поголема количина таблети. По укажаната лекарска помош поради сериозноста на здравствената состојба, итно е пренесена на Скопските клиники. Се расветлуваат мотивите за труењето и се друго поврзано со тоа. СВР Тетово поднесе кривична пријава против 35-годишен тетовец полициски службеник во полициската станица за безбедност во патниот сообраќај Тетово, поради основано сомнение дека сторил кривични дела, предизвикување општа опасност и тешки дела против општата сигурност. На 13-ти овој месец околу 9 часот и 50 минути во дежурна просторија од полициската станица, пријавениот при проверка на огнено оружје и автоматска пушка испукал кон 51-годишен полициски службеник, на кого му нанел прострелни рани во пределот на абдоменот. Повредениот поради сериозноста на повредите од клиничката болница Тетово е пренесен во ургентен центар Скопје, каде на 14-ти овој месец околу 10 часот истиот им подлегнал на повредите. Од извршениот увид во просторијата пронајдени се автоматска пушка калибар 7.62 и рамка со 27 куршуми и 1 куршум во цевката, како и 2 испукани чаури од истата. Од страна на судија на пријавениот му е одредена мерка притвор во трајање од 15 дена. Од полицискиот билтен и информацијата за откриени дрвокрадци, сообраќајна незгода на улица во Тетово. Како што соопшти СВР Тетово ноќеска околу 2 часот и 40 минути на улицата 18. ноември во Гостивар, полициски службеници од полициската станица Гостивар забележале патничко возило Ford Escort со една странска таблица, а во кое биле две непознати лица. Двајцата непознати веднаш избегали и го оставиле возилото во кое се наоѓал околу метар кубен буково огревно дрво. Возилото дрвата кои се превезувале без никакви документи одземани се и нешто подоцна предадени се на шумската полиција. Вчера околу 22 часот и 30 минути на улицата Видое Смилевски Бато во Тетово, патничко возило Рено Флуенце со скопски регистарски таблици, што го управувал 20-годишен тетовец, загубило контрола и удрило во столб од уличното осветлување, соопшти СВР Тетово. Од ударот во столбот нема повредени. Извршен е увид, а причина за излетувањето е неприлагодена брзина, додека вкупната материјална штета се проценува на околу 70.000 денари.